За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите јунешки дроб во крем сос со павлака. Главиците кромит ситно ги сечкаме. Во тава на оган го ставаме путерот да се загрее. На загреаниот путер го ставаме исечканиот кромит да се пржи. Посолуваме со наша сол. Јунешкиот дроб го сечеме на тенки парчиња. Го додаваме во тавата со омекнатиот кромит. Листовите мајчина душичка ги кинеме од гренчињата. Ги додаваме во тавата со запржениот дроб. За сосот да ја добие потребната густина го додаваме брашното. Го налеваме виното кое ќе му даде потребен шмек на дробот. Налеваме и 250 милилитри вода. Нарасуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Динстаме 30-ина минути. Откако сосот ќе се згусне, ја додаваме киселата павлака. Промешуваме. Ја тргаме тавата од оган. На чинија за сервирање ставаме претходно сварени ситни макарони. Потоа на чинијата сервираме од јунешкиот дроб во крем сос. Декорираме со гранчиња свежа мајчина душичка. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50-ина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темно рубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени.